Откако лани го најави стартот на освојувањето на Европа, кинескиот Xpeng ги објави своите адути за тоа. Освен Норвешка, каде е веќе присутен некое време, овој производител за почеток ќе ги напаѓа Шведска, Данска и Холандија со два електрични модела. Кросоверот G90 е долг 4,9 метри кои го ставаат во ранг со Audi Q8 и Tron. Доаѓа во три конфигурации. Стандардната има еден електромотор со 313 коњи сместен назад и автономија од 460 км. Втората верзија има нешто поголеми батерии со кои ќе може да помине 570 км, а топ изведбата уште еден електромотор напред со кој вкупната моќност се зголемува на 551 конска сила. Опременоста е солидна. 19-инчни тркала, панорамски покрив, загревани и вентилирани седишта и други работи атрактивни за купувачите. Цените му се движат од 58 до 72 000 евра, а првите испораки се очекуваат во септември. Вториот модел е интересен седан со ознаката P7, со слична должина како и кросоверот. Се одликува со доста низок коефициент на отпор на воздухот од само 0,236. Ќе биде на располагање во верзии со еден или два електромотора со моќност од 276, односно 473 конски сили. Батериите и во двата случаи се исти и обезбедуваат автономија од 576 км. Подржуваат полначи од 175 киловати, на кои за 29 минути ќе освежат 80% од капацитетот. Опременоста и кај него е на ниво, а цените стартуваат од 50 000 евра. Ќе пристигне некој месец порано од кросоверот, а и двете возила ќе имаат гаранција од 5 години, која за купувачите што ќе направат нарачка годинава ќе биде продолжена на 7.